Гоце Костовски Пејак важи за големо музичко име на македонската естрада. Бележи бројни соработки со сите музичари на сцената, а неодамна беше дел од јубилејната прослава на менаџерот Хари Стековски во Швајцарија. Многу бре народ, многу бре народ, на душа зедовте. Членовите на оркестар Маестрал се прикрај со подготовките за големата австралиска турнеја. Тие деновиве гостуваа во студиото на Импродукција, а поводот беше традиционалната фотосесија која што е наменета за нивната турнеја. Помина фотосесијата во најдобар ред, а фотосесијата е наменета за турнејата што ни престои во Австралија. Тоа е за новогодишните празници. Значи, одиме на 28 декември и таму сме негде до 5, 6 февруари. Како што велат од оркестарот, на турнејата се предвидени отприлика осум концерти, но секако дека нема да изостанат и фамилиарните прослави и приватни забави кои во моментов се закажуваат. Оркестарот Маестрал дочекот на Новата година ќе ја реализира во Перт, во Македонското друштво Вардар. Така. Поздрав до цело претседателство и сите членови македонци од Перт. А после Перт настапуваме во другите градови каде што се познати по бројноста на македонците. Мелбурн, Сиднеј, Волонгонг, Квинбијан. Така, скоро во сите градови каде што ги има нашите македонци, Голд Кост, во секој случај, да. И продолжуваме, значи, низ цела Австралија. Очекувањата се дека и оваа турнеја ќе биде успешна како и нивните претходни и дека нашинците кои се наоѓаат таму ќе уживаат заедно со нив во прекрасната македонска песна. Еве.